Јас барам поддршка од 10 пратеници за да овој предлог да се премине на четврта точка од дневен ред, се стави на гласање во собранието на Република Македонија и собранието да одлучи дали ќе работиме по четврта точка од дневниот ред, бидејќи направивте сериозна блокада. Ова е сосема деловнички и за ова одлучува собранието, а не председателот. Бидејќи се повикувате и влечете логика дека сте председател на собранието се уште, барам поддршка од 10 пратеници за да се стави ова на гласање. Тоа е едно, значи не е до собранието и до предлогот на 10 пратеници што креваат рака па собранието да одлучи. Тоа било во претходниот деловник. Сега е во деловникот кај што председател на собрание, односно председава се тоа право ги. Тоа е едно. Второ, за измена на условно да кажам на вашиот потек, член 78, став 2. Господин Олев Спасовски, да видиме коректно. Ова сме го правиле, пари не го читате целост.